Pa svi ti, ako gledame, on je od vremeta Arnold Schwarzenegger, Frank Zen, na mislina to je na umetnost porna što bila kaj bodybuilderite, a ne bilo kako kaj denešnjite bodybuilderi, koji što na mislina, според мене, некои не изгледат вече ни човечки едноставно, со надуени стомаци, преголеми и напине изгледат стварно огромно и кога ви гледаме ние за нас може и фанцират, то се до тоа, но за нормален човек тоа мислам дека е вече некој грозен начин на изразување на, на телото. И затоа мислам дека оваа година мистер Олимпија направи правилен избор, што победи победникот, бидејќи навистина изгледаше феноменално, и мислам дека го враќаат на оние стари стази што бил бодибилдингот некогаш. И според мене денеска навистина премногу и хемија се зима. Мислам дека тоа е главниот виновник на сето ова што се случува денес со бодибилдингот, со фитнесот, макар и со женскиот боди фитнес, бодибилдинг и сето тоа. Така да сите ние сме погодници на здрав живот, здрава храна, и така да мислам дека треба да го задржиме тоа што било некогаш, да се стремиме кон тоа, кон убавината на телото. А не кон ова што гледавме до некоја година што случуваше кај нас. Мислам дека главен виновник е хемијата и главен виновник е критериумите што ги наметна на тие такмичиња. Да изгледа што по-голем, што по-масивен, а навистина се губи и симетрија и се тоа. Дали е тоа причината што зема за нас физика? Категоријата фитнес, окей? Па, физикот и според мене е стварно наистина на убава категорија, кој што убава е за око, се знае, дека тоа е нека еден вид порно беше како тело за надлажено те на зема и физикот многу голем замот, така да мислам дека ако играме мистер Олимпија или Арнолд Класик или другите такмичења, физикот вече е сериозна категорија и за тоа да се постигне треба е наистина тоа што го прават и сите бодибилдери, па да го направиш тоа. Значи треба 100% посветена, 100% искрена, 100% теретана, 100% значи, максимално посветена. И тоа сепак според мене е генетика. Да, бидејќи предходно рековте со големи стомаци бодибилдерите, по физик нема големи стомаци. Тоа сакам да кажам, дека и се е генетика. Не може, тој физик што е тешко може да биде билдер. Тоа ти гарантирам. Исто и тој билдер тешко може да биде физик. И тоа ти гарантирам. Така да секој ќе најде место каде што треба да плови. Добро, депо. Добро, што стои. What did you say? Sorry? How did you say? How do you say hello? Hello. Здраво. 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 Thank you for coming. Фала што дојдовте. Фала. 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 Што дојдовте? Фала што дојдовте. How you say I love you? Весако. Весако? Прекрасни сте. Прекрасни сте. Yeah! Yeah, you understand English? I want to call Ronnie Coleman. Hey, how many of you guys actually saw the Ronnie Coleman documentary? Right? You saw that? Yeah. It was funny, right? Ah, man, I don't read none of this stuff. Everybody thinks good. Yep. Yeah, buddy. Here we go. Eight time is Olympics. It's going to pick up. He's just eight time. Hey, big dog. Yeah, what up? Can you hear me? Yeah, how you doing, man? You know, I'm always doing good. Hey, guys, this is Ronnie Coleman, guys. Say hello. Hello. What's up? We're in the seminar right now. I'm in Macedonia. We probably got about 1,000 people right now. We got you on speaker through the whole place. So everyone just wanted to say hi. Hi. That's right.
right. And you know what? You gotta say your favorite line, Ronnie. Ain't nothing but a peanut. Hey, listen, everybody loved the documentary, man, on Netflix and everything. And everybody over here supports you, man, and love you, brother. Just want to say hello and let you know we appreciate you. You loved around the world. We in Macedonia right now. What's that? Have you seen the documentary? Have I seen it? Of course I've seen it. Oh, okay. You haven't seen your own documentary yet. Oh, man, it's awesome. It's awesome. Yeah. I'm gonna check it out one day. I got to get Netflix first, though. How about if I send your copy for Christmas, you know? All right, well, you the king, man. Let's give it up for 8 Thomas and Ronnie Coleman. All right, big dog, we love you, baby. Merry Christmas. And have a good Thanksgiving, too. All right, Chan. Bye-bye. There he is. That was the man, Ryan Coleman. Yep. All right, guys. So why don't we go downstairs and